почитувани спортисти, спортски работници, почитувани влюбеници во ракометот, почитувани членови на семејството на Миле Нешковски, стоејќи овде пред споменикот на Миле Нешковски, пред универзалната сала, која е храм на ракометот, жал ми е што изгубивме еден ваков ракометен бисер, што денес го нема меѓу нас. Условите се веќе променети. Министерот за спорт Борко Ристовски, репрезентативен ракометар и човек кој веднаш по неговото назначување ревносно се заложи оваа спортска сала да биде ставена во функција за спортистите и љубителите на спортот во Прилеп. Во оваа прилика му благодарам за тоа. Турнирот Миле Нешковски заслужува да се игра во Прилепскиот храм, бидејќи Миле тука израсна. Тука ги почна своите ракометни чекори. Во аналите на прилепскиот ракомет, левиот ракометен бек Миле ќе остане како голем професионалец, вреден спортист и спортски работник, огромен љубеник во ракометот, човек кој несебично им го пренесуваше своето ракометно знаење на помладите и заслужено го обезбеди своето место меѓу ракометните македонски звезди, најдобрите играчи и легендите во прилепскиот ракомет. Беше ракометар почитуван од своите соиграчи, но и од ракометниот свет. Го познаваа како храбар, борбен и одличен играч, кој секоја екипа посакува да го има во своите редови. Тој се карактеризираше со силен спортски и ракометен дух на теренот, одличен стрелец, со силен спортски и тимски дух и голгетерска рака. Беше ракометен бренд, ракометна икона, чии ракометни дела во Прилеп нема да ги заборавиме. Денеска во негова чест им благодарам на сите оние кои вложија енергија и посветеност овој меморијален ракометен турнир да опстане и да се одржи по девети пат. А ние како општина Прилеп и јас како градоначалник, секогаш ќе ја давам максималната поддршка за ракометот, спортот и младите, бидејќи токму пред спортот и преку спортот младите можат да учат за вистинските вредности, одговорност, дисциплина, почит, колективна соработка, за победи и порази, бидејќи таков е и животот. Денеска во мое име и во име на општина Прилеп ви посакувам успешни ракометни денови. Нека победи најдобрата екипа, нека остане овој ракометен турнир Миле Нешковски во вашето сеќавање како одлично организиран и квалитетен ракометен турнир во Македонија, во кој ќе посакате да учествувате и идната година. Ви благодарам.